Бактерија од типот Листерија моноцитогенес, 90 пати наддозволено, тој е најдена во отворениот и затворениот вакумиран сечкан свински врат на екстра Мейн, кој како мостра го даде граѓанка од Прилеп. Анализите во лабораторијата на ветеринарниот факултет се правени со акредитирана метода за генотипизација и квантификација. Генотипот на листеријата во овие производи е идентичен со генотипот ке заболените и починати лица. На затвореното пакетче од свинскиот врат дополнително немало лот на производство, информира министерот за здравство Тодоров. Ние ги имаме тие два документи со кои што ова се потврдува. Аналит Листерија моноцитогенис, резултат над 9000 колонии, акредитирана метода по ISO стандард 11290. Генотипот Листерија моноцитогенес од хуманиот материјал од заболените и починатите речиси 100% идентичност покажал само со генотипот на листеријата пронеден во производите на Кумановската фабрика, информира Тодоров. Бактеријата ја имало и во суровината што ја користела оваа фабрика, односно смрзнатото свинско и пилешко месо, а било од Канада и Бразил. Тој уште кажа дека вакумираните производи ако не се контаминирале во текот на производството и пакувањето, немало начин како да се заразат во ланецот на дистрибуција. Предмет на анализа ќе бидат сите производи на екстра Мейн од малопродажната мрежа, а веќе се земаат брисеви од храната во градинките, домовите за стари лица и болничките установи, информира министерот за здравство.